Добар ден на сите. Јас сум Ивана Близнаковска-Доцевска, од Средното општинско училиште со Перо Наков од Куманово. Го предавам предметот деловно комуницирање од трета година и денеска ќе се задржам на тема 5 комуникација на работното место. Што ќе научиме денес? Што е тоа пишана комуникација, кои се учесници во пишаната комуникација, кој е автора, кој е читател, пошто се разликуваат читателите и какви карактеристики треба да поседува авторот за да може да пишува. Првиот дел од тема 5, т.е. првата наставна единица, е читање и учење во пишаната комуникација. Видиме што е тоа пишана комуникација. Најраспространената и најзначајна форма на комуницирање меѓу луѓето е пишаната форма на комуницирање. Таа може да се остварува врз лична основа или остварување на бизнис активности. Кога зборуваме за лична основа, можеме да кажеме дека тука може да се мисли остварување на секојдневната комуникација со пријателите, роднините или слично, кое што ги остваруваме преку средствата за масовно комуницирање. Додека пак бизнис активности се остваруваат со на најразлични начини и се остваруваат во определени форми, кои што имаат однапред зададен изглед, како што се меморандуми, барање на понуди, порачки, рекламации и така натаму. Учесници во пишана комуникација се авторот и читателот. Авторот е тој што ја пишува пораката, додека пак читателот е тој што ја чита пораката. Комуницирање се остварува на тој начин што преку пишани документи авторот ја пренесува пораката на читателот, т.е. оној кој треба да го прочита пишаниот документ. Кој е читател? Читателот е личност на кого му е напишан определен текст или документ кој му е потребен или за кој има потреба. Пишаниот документ секогаш треба да биде подготвен да одговара на потребите на читателот. Читателот има разни потреби. Например, првин треба да го знаеме јазикот кој што го разбира читателот, за да може авторот да му ја принесе пораката на начин на кој што тој сака да ја разбере читателот пораката. Читатели се разликуваат според различни критериуми. Прво и основно се разликуваат според своето знаење. Не значи дека сите знаеме исто и затоа прво и основно се разликуваме според нашето знаење. Не секој истиот текст може да го протолкува на ист начин и зависи од своето знаење. Се разликуваме од своите потреби, способности, пристапот, однесување во определени ситуации и целите за кои го користиме документот. Авторот има задача да напише текст или да креира документ кој што ќе биде приспособен на потребите на читателот. И затоа, авторот мора да ги знае потребите на читателот за да може да го креира документот на начинот на кој што сака читателот да го разбере напишаниот текст. За да може авторот да пишува, тој треба да учи, да знае, да го препознава проблемот за кој пишува. За да знае, читателот, т.е. авторот, мора да учи, да проучува литература и да обезбеди информации за да напише порака. Што научивме денес? Што е тоа пишана комуникација? Кои се учесници во пишаната комуникација? Кој е автора? Кој е читател? Пошто се разликуваат читателите и какви карактеристики треба да поседува авторот за да може да пишува? Благодарам на вниманието. Се гледаме.